Распишан е тендер за долго најавуваната штипска обиколница, потврдуваат од општината. Денес го распишавме тендерот за изведба на магистралната улица од населба Железничка до месност викана Рибник, или популарно, како што ја нарекуваме, обиколницата, со вредноста на истата е 121 милион денари, средства кои што се обезбедени од владата на Република Македонија. Зошто обиколницата е толку важна за Штип? Ќе поврземе две населени места во нашиот град и ќе го намалиме сообраќајниот метеж низ улиците за Штип за сите оние кои што сакаат транзитно да минуваат низ нашиот град. Паралелно, обиколницата треба да овозможи за Штип и други придобивки. Тоа оваа обиколница е од големо значење заради тоа што истата ќе овозможи оние населби кои што ќе се создадат во тој реон да бидат поврзани со останатите делови од градот. Должината на обиколницата е околу 2900 метри, односно 2,9 километри. Очекувањата се дека тендерот ќе биде успешен и дека со работа би се започнало во најбрз рок. Изведбата на обиколницата ќе се случи веднаш по завршување на тендерската постапка. Очекуваме тоа да се случи за неколку месеци и со изведбата ќе добиеме асфалтирање на сообраќајницата, тротоар и, се разбира, осветлување на истата.